Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска и градоначалникот Никол Чилиев денеска присуствува на отворањето на Центрот за ран детски развој во зградата на подрачното училиште Никола Карев во Тркање. Пред присутните министерката и градоначалникот зборува за определбата да им се излезе во пресрет на немладите и нивните родители да ги уживаат придобивките и привилегиите на врсниците во урбаните средини. Денеска овде сме символично да означиме дека ова просторија е спремна за обавување на нејзината функција, тоа е за ран детски развој. Значи, овде се планирани за просторот, односно капацитетот за две групи. Направивме потребните истражувања, значи, во ова населено место. Во моментот има, како што веќе кажав предходно, 24 дечиња кои исполнуваат услови за престој во ова просторија. За наша среќа, 11 веќе се згрижени во просториите во детската градинка во Кочани, што значи дека остануваат уште 13 дечиња кои ќе бидат за почеток понудени да бидат згрижени овде. Дел веќе имат пополнето пријави и очекуваме во наредниот период и другите дечиња кои се на таа возраст од 1 до 6 години да изразат желба, односно родителите да ги пријават, се со цел од 1 септември, кога што е планирано да отпочне со редовна настава. Министерката Царовска порача родителите да ги спраќаат своите деца во овој центар, бидејќи тука ги стекнуваат основните предзнаења и ги поставуваат темелите на здрави и креативни индивидуи. Овој центар за рано учење и развој е навистина важен, затоа што се развива и се отвара во рурална средина. Јас како министерка и ние како влада навистина вложуваме да децата од руралните средини и од урбаните средини имаат еднакви можности за старт во образованието понатаму. И затоа ги повикувам сите родители кои што се од ова село да не се размислуваат дали да ги пратат децата во центарот за рано учење и развој, затоа што тоа не може да има штета. Може да има само добробит. Нововработената воспитувачка истакна дека од 1 септември ќе започне работата на центарот и дека таа очекува тој успешно да работи. Центарот за ран детски развој почнува со работа од 1 септември. Условите се добри. Уписите се во тек, уште бројката не е формирана, интересот се надеваме дека ќе се зголеми. Потоа градоначалникот и министерката остварија средба на која, како што беше најавено, ќе се разговара за активностите околу изградбата на регионалниот центар за стари лица.